Партијата на Апасиев Левица ќе го поддржи независниот кандидат за град Скопје Пероп Георгиевски, познат под прикарот Камиказа. Денеска двајцата дојда во градски парк. Георгиевски немаше конкретен одговор кога побаравме да ни каже три капитални проекти кои планира да ги реализира доколку стане градоначалник на град Скопје. Јас пак ќе ве прашам, значи може да ни броите барем три проекти кои се капитални и ќе ги правите ако победувате во овие избори? Јас пак повторив и кажувам, капитални проекти ќе соопштиме кога ќе знаеме каков буџет на располагање имаме. Апасиев рече дека овој викенд ја завршиле програмата за локалните избори за 10 општини и град Скопје, но додаде дека не ги откриваат бидејќи некој може да им ја украде идејата. Тој додаде дека нема да соработуваат со ниједна партија. Априори ние не преговараме принципиално ниту со ВМРО, ниту со СДС, ниту со ДУИ, ниту со Алијанса, тие веќе си направија нивни коалиции. Против кандидатот и актуелен градоначалник Петре Шилегов рече дека на Скопје не му требаат луѓе кои ќе треба да учат од почеток како се води една институција. Ја мислам дека на Скопје му е потребен континуитет, не му е потребно луѓе што допрва ќе учат што и како се водат институциите. Освен Петар Георгиевски Камиказа и Петре Шилегов, за Скопје ќе се тркаат Даниела Арсовска, која ќе ја добија поддршката од ВМРО-ДПМНЕ, Алијанса за албанците Алтернатива, Ана Петровска, Љубомир Јосифовски, а се споменува и името на Александар Тортевски.